Вега, Друштвото за сметководствени консалтинг услуги, составено од долгогодишен професионален тим, им нуди на своите клиенти брза, професионална, ефикасна и квалитетна услуга. Достапни 24 часа во денот, 7 дена во неделата, Вега секогаш ја дава истата квалитетна услуга по поглед на сметководствената евиденција, анализа, даночна евиденција и даночен консалтинг, планирање и проекции, изготвување на бизнис план и инвестициона програма, следење на сите програми за грантови, субвенции и финансирани проекти. Вега секогаш на ваша услуга. Добре дојдовте на каналот Нов Аснум и на сите вас, драги гледачи, ви пожелувам среќна, успешна и берекетна нова година. Оваа 2024 година со нетрпение ја очекуваме, но може би секој од нас се прашува што оваа година не очекува нас. За таа цел денеска го имаме професор доктор Зоран Крстевски, писател, филозоф и астролог, да ни каже што може да очекуваме оваа 2024 година. Зоки, добре дојде. Како си? Благодарам, секако позитивно да се влезе с убава енергија во новата 2024 година. Да работиме на личниот развој, да работиме за добродетелта на нашата татковина и воедно да правиме вакви креативни интересни емисии со тоа што ќе нагласам. Ваква ексклузивна емисија само кај вас. Благодарам за тоа, го ценам многу. И што може ние да очекуваме од 2024 година? Дали очекуваме некои позитивни, негативни влијанија и негативни, позитивни, негативни исходи? Па секој човек си има своја судбина и таа негова судбина оди кон позитивните насоки или понекојаш кон борби кон неизвестности. И всушност едното прашање е како ние да подкрепиме, да хармонизираме сосената судбина, да бидеме задоволни од себе си, да ги искористиме потенцијалите, да се заштитиме од негативните вибрации, но воедно, што ќе се случи во обществото во кое живееме, каква е судбината на нашата татковина, дали има добри позитивни аспекти кои ќе помогнат некако да се извлечеме од кризата. И навистина Македонија со незиниот натален хороскоп била подложена на многу кризи и тешкоти. Едноставно се создала независноста на Република Македонија во период кога имаше млада месечина. Сонцето беше затемнето, значи, од страна месечината и тоа асоциираше дека е, ние на некој начин никога да ни се отвори, никога да прогледаме, никога да тргнеме кон вистинската патека. И на тој начин и доста искушенија, доста борби беа присутни. Затоа, еве, ако ми дозволите, да се запатам прво со наталната карта на Македонија. Апсолутно, повели. Значи, еве го, тој натален круг, колку камерата може да покаже, веројатно не може да покаже. Премногу, тоа е натална карта на Македонија. Тоа е натална карта на Македонија, 8 септември 1991 година. Родена во знакот на Девица, подзнак Бик. Месечина во Девица. Што тоа значи? Тоа прво, еве ги, земјената комбинација доминира. Потреба за тло, за сигурност, за обстојност. Затоа што земјата инклинира кон една постојаност, кон цврстина. И еве, Македонија константно се бори за да обстане, константно се бори за да постигне сигурност, стабилност, да има свое тло и многу нешто зависат од економските прашања. Значи, нас ни се наметува, нели, кога ќе не приват во Европска унија, кога од другата страна ќе бидеме прифатени, како ќе се избориме внатре со сите тие непријатности кои што произлигуваат и од надвор, но и од внатре. Но всушност клучното прашање е и од економска природа. Затоа што се додека постои ниска екзистенција на граѓаните во смисла да луѓето не се задоволни со личниот доход, пензионерите да не се задоволни со пензиите, од третата страна да немаме еден прогрес, напредок, иновативни решенија, сето тоа ја загрозува перспективата на Македонија. Значи, според наталната карта, едно од главните прашања на кои треба да работиме се економските прашања. Како нив да ги хармонизираме. Да. И се додека тука кексираме, не ги постигнуваме резултатите и судбинава некако нема доди кон правилната насока, затоа што девицата е работа, професионалност, дисциплина, одговорност,
барање решение на основа на умот. Бикот е земја, земјоделие. Ели ние сме еден вид на земјоделска Нација. Држава, нација. Да. Каде што земјоделиот е многу клучно, ако го одржуваш, го направиш прогресивно, просперитетно. Од трета страна, гледате, банките се премногу моќни, а луѓето финансиски се немоќни. Тоа е еден аспект на бикот. Затоа што крупниот капитал оди во рацете на малкумина. А мнозинството страда и не може економски да се снајде. Значи, првото прашање, да видиме 2024 година, бидејќи Уран е во знакот на бик, што може да се случи на тој план? Дали имаме шанса економски да напреднеме? Јас тука извадив некои периоди, некои се добри, некои се лоши. Подосно ќе ги кажам, тие транзити, кога треба да внимаваме на енергетски план, да не влегуваме ризици, кога е малко позагрозувачки за државата, кога се отвараат некои перспективи. Но еве, првото што го анализираме е прашањето на економијата, која некако слабо ни оти. Е сега, зашто слабо ни оти? Затоа што Марс е во шестото поле на Македонија. Марс е планета на борба, на акција, на неизвестност, на притисок, на тешкотија. А шестото поле е полето на здравјето, на работата и на секој дневијето. Гледате, Марс не атакува. Прво го атакува здравјето на населението. Нашите сограѓани константно имаат некои проблематики. Малигни заболувања, проблеми со кардиоваскуларниот систем, еве го загадувањето на воздухот, колку се проблеми создава со дишните патишта. И не само тоа. Имаме проблеми и со стресот. Затоа и по глава од жител, ние сме нација каде што преовладува стресот. Некаде на првите места сме. Луѓето искажуваат дека се нестрикни. Значи, една од проблематиките кои не задесиле со самото раѓање, новото раѓање што се вели на Македонија, е поврзано економија, здравје, работа. Во која смисла? Голем број на луѓе ги изгуби работните места. Голем број на луѓе не знаат што да очекуваат на работното место. Добар дел на луѓе се експлоатирани на работното место. Немаат перспектива, немаат сигурност, заради што одреден број од граѓани се иселуваат во странство. Заради што? Заради повисок личен доход, заради некоја работа кај што ќе бидат позадоволни. Значи, покрај овие прашања, колку работиме на здравјето, каков е здравствениот систем, што се случува со сигурноста, со безбедноста на граѓанинот, колку мина настрада во периодот на корона кризата, а и воопшто колку има скандали поврзани со здравството, со непростанало извршување на задачите. Значи, покрај тоа прашање што го ставам, поставувам и прашањето на менталната хигиена. Дали ние како граѓани имаме ментална хигиена во смисла? Позитивно размислуваме, дали се надградуваме, дали гледаме визија, дали гледаме напредок? Каде е шансата тука? Не Марс да преовладува па да не создава стрес, туку да видиме ние што можеме да направиме преку транзитот на Уран во полето на Македонија. И гледате се што се случува. Уран е во бик, е во полето на личноста на Македонија. Личноста на Македонија не се политичарите, не се странските емисари, тоа е народот. Уран е планета на новитет, на прогресивност, на трансформација, на визија. Граѓанинот прво треба да се завземе, да види што се случува со него на поле на здравје. Дали е под стрес? Зашто е под стрес? Кој му создава стрес? Колку се грижи за своето здравје? Дали се движи? Дали се едуцира? Дали е консумент на антидепресиви? Како да почне да создава ментална хигиена или екологија на духот? Значи, тоа го бара новата карта на Македонија. Што повеќе да се посветиме на своето ментално здравје, но и воедно на своето духовно воздигнување. Да не бидеме атакувани од страна на надворешни фактори или пак од страна на нашиот сосен немир од она што го чувствуваме како безперспективност. Потоа гледате полето на секој дневијето е загрозано. Тоа подразбира дека ние едноставно како да живееме денес за утре. Константно сме во фаза на преживување. Значи, немаме развој, него гледаме да се преживееме. Гледаме да поминеме, гледаме колку толку да не стигне личниот доход, гледаме да останеме на работното место, па сега колку сме експлоатирани, колку сме стрекни исполнети, не е битно. Значи, треба да се менува матрицата. Уран е планета на прогресивност. И сега тој Уран, например, нема да дојде во полето на личноста на Македонија, се задржи 3 месеци, тој таму ќе биде 7 години. Значи, нас не се отвара циклус од 7 години. Во кој што ние сега треба клучно да работиме на економија, да работиме на поле на здравје,
да работиме на поле на едукација, да работиме на поле на професионални можности или извршување на професионалната можност и на полето на секојдневие. Колку и нас ни е побогато секојдневиот. Дали има културолошки активности? Дали придонесуваме за себе си низ призма на контакт со природата? Колку е нашиот однос кон животната средина на повисоко или на пониско ниво? Читаа се прашањата кои ќе бидат актуелни во 2024 година, но во текот на 7-те години додека Уран е во знакот на бик. Што бикот владее со економија, владее со природа, владее со екосистем, владее со зеленило, владее делумно и со професионалните домени од живот. Значи, владее со сигурност. Значи, треба од фаза на несигурност да преидеме во фаза на сигурност. Се сега вие секако ќе ме врашате дали е тоа возможно и што тоа го спречува македонецот да се почувствува сигурен. Тоа едно е, кога е овој период кога ќе влеземе во сигурност? Така, значи, каде е несигурността? Во астрологијата имаме планета на среќата Јупитер. Но имаме планета на ограничување на борба Сатурн. Сатурн во наталната карта на Македонија паднал во 10-тото поле. 10-тото поле е поле на авторитети, на лидери, на преседатели, на премиери, на индивиди кои треба да водат. Сатурн е планета на ограничување. Сатурн е планета на тешкотија. Делумно тој гледате по некоја кармичка основа предизвикал да страдаат нашите лидери или политичари кои биле на позиции, но на врз кои некои од нив настрадале во атентат, други несрекни трагични случаи кои што ги задесиле, трети непрофесионално извршување на задачите, но заеднички именител на сето ова е дека ние како да немаме среќа со водството. Затоа што Сатурн ти дава резултати, но после многу години на измачување. Него изроди вистинскиот лидер водач, кој преку сосената доблесност и интелектуална посветеност, ќе ја изнесе нацијата. На основа на тоа, ние страдаме, бидејќи прво сме заслепени од не квалитетни личности или лидери. Трето, премногу очекуваме од надвор од странство, а полето на странство не е најидеално поставено во македонскиот хороскоп. И што е клучно, едноставно, како да постојаме, го чекаме месијата кој ќе не спаси и излече од кризата. Значи, поентата е дека Сатурн си го прави своето влијание во натална карта на Македонија. Марс си го прави своето влијание во натална карта на Македонија. Гледате, Марс создаде, луѓето здравствено не се чувствува добро. Создаде голем бројот населението во Македонија да го изгубат работното место, посебно во екот на транзицијата, во приватизацијата. Имаше одлив на, што се вели, општото добро или на државниот капитал, во рацете на малкумина кои стана олигарси. Олигарсите се тука негативно поставени. Таквите олигарси не придонесува за развојот на нацијата, туку приграбија и добра дел од финансиските средства ги пласираат негде во странство. Не го подигнеа личниот доход да биде на повисоко ниво и затоа на ниво на Балканот, да не одам пошироко, на ниво на Европа. Нашите работници се со скоро најнезокличен доход. На основа на тоа, која сигурност они може да воспостават? И еве ви го одговорот на прашањето. Причинителите за несигурност. Лошо водство, лоша економска политика, лоша програма на себе развој, лоши образовни системи, лошо здравство, општо чувство на несигурност. Промена може да се случи. Како ќе се случи? Прво, ако почнеме од себе си. Видите, првото поле е народот, неговата свесност. Еве го Уран доаѓа. После 84 години Уран доаѓа кај народот. Има ли народот свесност да почне да ги размислува нештата? Првото што треба да размислува, да види што го ограничува. Од каде се стегите? Кој му ги создаде стегите? Дали е заслепа? Дали е подведа? Дали е исплаша? Дали е несигурен? Дали е може заболен со нешто? Значи, прво да ги види аномалиите, да се соочи со слабостите, да може да ги препознае вредностите. Значи, тоа е Уран. Да гледаме далеко. А инаку Сатурн е старо. И ние само се ги решаваме старите проблеми. Некој, да не речем, продал вредности, украл вредности, некој, што се вели, не ги обезвредил националните символи, трет, не се загрижил за да нашите млади останат во државата. Четврт само си гледал за себе си, а на основа на себе си му е се едно што ќе настане асфалтна джунгла, ќе се исечат сите дрва, ќе се загадат градовите, ќе немат сигурност перспектива, наталитетот ќе опаѓа, ќе бидеме загрозени.
Значи, гледате, тоа е едното прашање. Прашање на малије, прашање на старо. Прашање кај што малцинство успева, прогресира и на кого се му е возможен. А мнозинството страда. Заради што страда меѓу другото мнозинството? Прво, се подпире на лидери, а тие лидери никаде ги нема. Второ, не се подпире на себе да ја преземе одговорност да види што може да направи. Трето, не и тако ни дината, носто презмисло се оптоварува со минатото. И затоа Урен нас не ни функционира. А Урен во наталната карта на Македонија е во деветото поле. Деветото поле е полето и на мудрост и на Бог. Значи Бог шо вели? Промени се за да ти помогнам да ти се отворат нештата. Чукни за да придобиеш. Чукни за да ти се отвори. Деветото поле е поле на духовност, поле на религиозност, поле и на авионите. Зато тука има пеније проблем, бидејќи у тоа девето поле и Нептун, и ни се случува голем број на ете трагични, да не речам, авионски несреќи. Па и проблеми со сообраќајот воопшто гледано. Значи, атакувано ни е деветото поле, атакувано ни е надсвеста, мудроста, атакува ни е и моралот. Деветото поле е полето на моралот. И таму е Нептун, и нас ни се обезвреди моралот, традиционалните вредности, семените вредности. Од другата страна, немаме на кого да се подпреме, а се подпираме на Запад или на странство. А таму е Нептун, а Нептун е илузија. Значи, очекуваш од Западот, а Западот ти продава магла. Константно само те подлажува или нешто ќе ти даде ситно, кој го користиеш са блишментот, а народот ништо не придобива. Народот живее се повеќе и повеќе загаден воздух, народот се повеќе и повеќе чувства неправди, народот гледа дека има нееднаквост, неказнивост. Народот гледа дека на овие сија им е дозволено имаат привилегии, а он народот си страда. И на крај кој ми виновен на народот? Виновен си е самиот народ, видите, неа пробудил свеста. Деветото поле пробудија свеста. Третото поле е свеста за секојдневие. Деветото поле е надсвеста, мудроста. Што би рекол Фройд? Егото и суперегото. Егото е свеста. Суперегото е моралниот судија, она што го носим во себе си, она за која што Македонија била карактеристична, бидите, гледате колку интересно. Јазлите се кармички точки. Едниот јазол, од како предходен живот, ние во тоа трето поле. А северниот јазол ние во деветото поле. Северниот јазол е излезот, а третиото поле е последицата, или минатото. Третото поле е знаењето. Ние ако одиме на назад, сме имале знае. Сме имале просветители, сме имале едукатори, сме имале филозофи, сме имале собирачи на народни умотворби, сме имаме реформатори. Значи, не имаме позадина на културолошка основа. Зато не имаме песната. Преку песната се искажувал немирот или тагата, или на некој начин он е вид на чемер, на јад. Значи, ние сме познати по културолошка основа. Имаме сликари, имаме културолошки аспекти кои што ги носим во себе си, ама како да ги запоставиме. Ние се ориентиравме кон лажните вредности. Ни се наметна материјалното е клучот на животот. Ни се наметна лидерот што ќе каже. Оди кај што ќе оди лидерот. Ни се наметна од странство ќе добиеме мудрост. Ни се наметна еве само што не успеавме, ќе почнеме да живееме, а у меѓувреме преку 30 години преживуваме. Значи го запоставивме деветото поле. Ама го запоставивме и третото поле. Третото поле е знаењето. Се помалку го има знаењето. Деветото поле е мудроста. Скоро да не ја гледаме мудрост. Што слика на една нација ти се лидери водачи. Ако лидерот водачот не ти е соодветен со мудроста, со знаењето, со моралот, со етиката, со самовредноста, што очекуваш подолу? Бидејќи секој го бира она кој што го заслужува. Секој го добива тоа на основа на свеста која поседува. Ако свеста ти е ниска, можностите и изборот ќе ти биде низок. Затоа треба да се оди кон деветото поле. Деветото поле е поле на филозофијата. Гледате, кај нас филозофијата се фати абстрактно, што е тоа филозофија, и премногу се оди што се вели техничка елаборација на филозофијата. Со абстрактни форми, субстанца, модус, атрибут, што не се битни. А филозофијата е мудро за животот, секој дневијето, решавање на практични проблеми. Тоа ние треба да го бараме во 2024 и понатака. Да почнеме да бараме мудроста, знаењето, да почнеме да се едуцираме, да почнеме кон Бог да се насочиме, да имаме повисока верба. Да работиме на себе си, на крај со северниот јазол нештата да ни се отворат. А тоа дали од странство ќе ни се отворат? Тешко ќе ни се отворат, бидејќи таму го имаме Нептун, и еве се докаже преку 30 години нас од странство, што ни се отвори? Само ни се отвараат притисоци. Треба тука да попуштиш, треба тука да дозволиш, треба тука да потлекнеш, и ти живееш под магла, под Нептунова агенда.
а Нептун е еден вид на илузија. Значи да се распрсне илузијата, да се отиде кон креативност. Во тој поглед и тука јас ги асоцирав и тие Сатурнови движења, бидејќи Сатурн е моментално во Риби. Тој е во 11-то поле на Македонија, транзитно. 11-то поле и собрание. Значи, еве се кајде, че има промена на собранеска основа, нели? Ќе има нови претеници. На крајот на криштата и може и добро да има промена. Може би е добро нешто да се случи, за да почнеме да се будиме. Но прашањето е, каква е промената? Зашто ние 30 години имаме промени. Така ли е, Сашо? Така е, апсолутно. Ама промените дали одат кон нагоре или кон надоле? Па, поише по надоле. Така е, значи, ако си тука на оваа позиција имаш промена. Не одиш кон горе, одиш кон доле. Промена. Пак има промена. Пак не одиш кон горе, одиш кон доле. Пак има промена. Пак не одиш кон горе, одиш кон доле. И на крај кога ќе биде дното и дали е допрено дното и сите се изненадуваат и велат до каде е тоа дно. Па ние цело време патуваме кон дното, дали го допревме дното. Ние преку 30 години размислуваме дали веќе конечно го допревме дното. Пред 10 години размислувавме дали беше дното. Кога не смееш ништо да зборуваш од секоја страна, ќе те следат, прислушкуваат или кој знае што ќе ти изнесе. 10-ти на години. Сега па некоја друга форма, кај што треба на тоа да внимаваш, пак што колку се грижат за националните добра, па колку придонесуваат, па како така се играат со македонскиот народ, па зашто не го заштитуваат македонскиот народ, па зашто толку им потлекнуваат на овие, па зашто овие па само капиталот го интересира нивната агенда, а ние нашата го губиме и ние одиме кон дното. Еден ден ќе се соочиме, може би со бездната, ако не сме веќе длабоко во бездната. Но пак ќе кажам, тоа е Сатурн. Кај Сатурн го добиваш тоа што го заслужуваш. Сатурн ништо не те награда. Гледате, Сатурн ни дава последици соодветно на нашата свест. Соодветно на нашите лидери. Соодветно на нашата економска програма. Соодветно на нашиот однос кон здравјето. Соодветно на нашата едукација. Тоа е последицата. Каде е шансата? Јупитер. Нас Јупитер ни е во петото поле. Петото поле е полето на спортот. И ние мала држава, но ете правиме спортски резултати. Не има на големи надпреварувања, имаме врвни спортисти кои се искажале во странски екипи. Потоа петото поле и културолошката вредност за која предходно зборев. Значи имаме и во полето на филмот, полето на музиката секако. Имаме во полето на писателството. Значи пак Јупитер ни помага тука. Имаме и младине кои во суштина е и образована. Иако нели се вели дека фактички лошиот образовен систем, како да ги заглупува младите. Не, ама имаме поединци кои се истакнуваат. Ние не можеме да кажеме дека македонецот е неук. Македонецот е паметен и снаодлив и наоѓа решение за многу тешкоти, но всушност да македонецот му е слабо дадена шансата. И на крај гледате испадна најтешко во Македонија му е на македонецот. И автоматски тоа матрица треба да се менува. Петото поле е полето на среќата, полето на љубовта. Кај да не ние на некој начин кикснавме. Се изгуби се љубовта кон соседната држава. Значи, гледате, љубов кон државата, како да се изгуби. Од друга страна, луѓе на кои се привилегирани, на кои им се дадени можности, луѓе кои се истакнале во некои функционерски титули, но луѓе кои што всушност многу малку покажуваат љубов за државата, бидејќи не се верни на професионалната должност. Че од едната страна имаме таквата состојба. Државата се му возможува, државата на некој начин го заштитува, не одговара пред правни системи, судски системи, прави аномалии, прави прекршоци, прави кражби, прави штети на општото добро, на крај ослободување или не гонење. Тоа се предизвика другиот човек, да не речам малиот човек, иако нема мали, голем, овие се малите, штетниците, ама овие другиве луѓе кои седат на страна и гледаат, се чувствуваат обесправено. Сите тие состојби кои ги гледаат, нив им создаваат анулирање на љубовта кон држава. И гледате, Јупитер во пето поле ние го губи. Наместо да имаме силна љубов кон државата, да имаме силна љубов кон состените добра и вредности, наместо да имаме почет кон вистинските дејци, е нас се создаде апатија. Се создаде, баш ми е се едно, дај кога се сите исти, тогаш се прифати дека не моралот е присутен, тогаш се прифати дека аномалиите ќе бидат вечно присутни и луѓето имаат исклучива желба да избегаат од оваа држава. Ова посебно важи за младите. И петото поле ги представува младите.
а Јупитер владе со странство. Гледате, желбата на младиот да отиде во странство. И на крај ние со што ќе располагаме? Каде ги гледаме вредностите? Петото поле се и децата. Во училиштето на секаде го имаме проблем. Еве сега од ова што ви го асоциирав, секако вие ќе речете, па кој е најтешкото поле во Македонија? Затоа што не би го кажав седмото поле. Првото поле е народот, а седмото поле е опозиција на народот. Таму е Плутон во Шкорпија. Шкорпија е некој кој што игра на своја агенда, скриено, матно, специфично, подмод, подпикливо. И на секаков начин, бавно те разјадува. Зашто Шкорпијата не е знак кај што ти ќе ги види сите аномалии веднаш. Што се вели начин ќе ти излезат и треба да бараш опции. Шкорпија е нешто што ти како вирус, како бактерија ќе ти влезе во организмот и полека ќе ти го растура системот. И ќе те раздебите ако нема силен имунитет. Е тоа на државата се случува. Некој од надвор или од натре полека ја разнебитуваат, бидејќи овие како водачи или овие како народ не се свести за сосените вредности. Или не работат во името на сосените вредности. Или некои од тие кои што се поставени ги инклинираат или кон моќ, или кон статус, или кон материјално, или кон его, или кон не знам какви се аспекти кои доаѓаат од надворешни структури. А не се работи на внатрешен темел. И автоматски Плутон во седмото поле, како опозиција или како непријатели кои делумно ги знаеме, не разнебитуваат. Затоа и Плутон, меѓу другото, ја представува и војната. И ние имаме војна. На некој начин бевме и нападнати од соседството. Значи, сето, тоа е тенаталната карта, се го прикажа. Уран во деветото поле, заедно со Нептун, создадува авионски несреќи. Сатурн во десетото поле, покрај што имаме лоши лидерства, имаме и страдање на преседатели. 11-то поле, кај што е Сатурн во транзит, создаде проблеми во собрание. Колку се проблеми имавме ние во собранието. Потоа, Марс во шестото поле, народот е се погладен, народот е се поволен, народот е се понесигурен, народот не знае ни што може да очекува на работно место, народот не знае што може да очекува на улицата. Гледаме се што се случува и на улиците, но и метафорички кажано, нештата кои што лебдат како страв, како тензија, дека јас утре може да бидам загрозен. Никој не ме штити. А шестото поле е полето на безбедност. Че гледате и Марс тука не напред. Е сега, каде е најопасното поле според мене? Сите овие полиња не се лесни, но најопасното е четвртото поле. Че четвртото поле ти е традицијата. Тоа е полето на ракот. Тоа е оно што го носиме како семејно, како кармичко, како генетско наследство. Затоа јас и напишав цела книга Патот на кармата. Значи книга во која анализирам кармата, е што ги укажувам тие аспекти. Колку е моќна кармата и колку ние треба да ја разрешиме кармата. Е сега, каде е кармата на Македонија и дали Македонија има карма? Ите, како има Македонија карма? Дали ја некаде наследена? Па веројатно е наследена. Па ние не сме туку толку, од што се вели, од пред 70 години создадени, ние си имаме традиција, ние имаме стара традиција. Ние сме на ова тло, на ова земја која има своја енергија. На ова земја газеле големи војсководачи, големи личности, големи цареви, големи кралеви, кои што оставиле и добро и лошо. Нису оставили одрена карма. Таа карма не задесила. Таа карма ние сега си ја плаќаме. Ние никого да излеземе на површина. Е сега, кармата од едната страна може да ти создаде кармички долгови, но со отплата на кармички долгови одиш кон дармата. Дармата е можност да бираш. Животен крстопат. На основа на свеста која што ја поседуваш, ќе го избираш патот кој што е пред тебе. Затоа ние сега треба да дојдеме во ситуација на дарма, а тоа подразбира да почнеме ние да бидеме креатори на нашата судба. А гледат, не криирале со години, ни создале трансгенерацијска травма. Видите, четвртото поле е врзано со Хирон. Хирон е откриен 1977 година. И според истражувањата, испитано дека тој е поврзан со болката и со исцелувањето. Значи, од едната страна е болката или травмата, која има во наталната карта на Македонија, која има во четвртото поле, која е полето на генетскиот, колективниот аспект на наследство. Ја има кај народот, ја има во темелот на македонскиот народ, во генот на народ.
Значи, што има по македонскиот ген? Имаме болка, имаме травма. Од каде е травмата, болката? Од трансгенерацијско соучување со страдање. Од трансгенерацијско пренесување на болката. Од трансгенерацијско вмрежување со травмата. И ние живееме травматизирани. 30 на години и повеќе сме травматизирани. Сме травматизирани од лидери кои што се тотално неосвестени. Не само овиат, од традиција. Сме травматизирани од надворешни фактори кои само не плашат. Се травматизиравме на почетокот дека ќе има војна, бидете мирни, само чутете, молчете, нека одат општествените добра. Се травматизира македонскиот граѓанин од приватизацијата, каде што работел, каде што 40 години создавал, на крај го бркаат од работа, некои акции му ги обезвреднуваат или му ги земаат за минимални средства, или го плашат, демек ќе ти збркаме од работа, дај ни ги акциите, го травматизираат. Голем број на комбинати, голем број на компании одат во приватни раце. Се травматизира од неправдата, се травматизира од судскиот систем, се травматизира од здравствени аспекти, ако се снајдеш, ако имаш некој, или ако имаш како да платиш. Па може има за тебе лек. Не велам дека тоа сите го прават. Но некој го травматизира. Го травматизира на поле на образование, го травматизира на поле на здравство, го травматизира на поле на економија, го травматизира на поле на политика, го травматизира на поле на иднина. И живееш травматизирано. И Хирон стана многу силен. Хирон, дали е само лош? Не е лош. Што дава Хирон? Исцелување. Кој е патот? Да ги бараш алатките да се себе исцелиш. Да видиш што е тоа што треба да го воспоставиш, за да некој начин се излечиш. И некоја трансгенерацијски е ново откриено и навистина тоа го следало и еврејскиот народ. И правено истражување, потомците на евреите кои биле во Аушвиц, кои биле во тие концентрациони логори, со едно испитување со нивната ДНК, со нивната состојба на свес или на тело, е утврдено се под големо ниво на кортизол, хормон на стресот. Дека сето тоа кое што они не го вкусили, не го виделе, но им било пренесено, од страна на нивните предци. Значи, се што акумулирал предокот, го станува да се акумулира на неговите поколенија. Истото се испитало со индијанците, кои биле атакувани од американците. Истото се испитало на овие од Виетнам, кои нели беа под агресија на некој начин. Испитано е кога отишле во некој земји, во странство, кај што живееле, најтравматизирани, најстресни и најподложни. Истото абориджините. Исто така голема стапка на криминал, на незадоволство, на фрустрација, на проблеми во браковите. Значи, истото со црнечкото население, кои имале проблеми да се интегрираат, кои исто така биле атакувани, кои некои од тип не смели во автобус да влезат, некои не смели да учат со белите дечиња. Значи, целата травма која е акумулирал евреинот, абориджанецот, вамо овој црнечкото население и ред други, истото го вкусил македонец. Сега ќе ви доловам каде македонскиот народ и практично страдал и претрпел трансгенерацијска травма. Нашите македонци во Егејска Македонија, кои беа, што се вели, гаѓани со напалм од големите мудреци од Западот, помеѓу другото, дали доживеа трансгенерацијска или воопшто травма? Да, апсолутно. Дали дечињата кои што бега од тие, ве рекао, окнени стихии, носеа во себе си една голема травма? Да. И подоцна, нели, они станаа возрастни личности? Нели? Дали таа травма ја пренесла на своите поколенија? Најверојатно. Потоа, самоловите војници. Ви замислите како злоставство извршено кон македонскиот народ? Да се вади, да се вадат очите на сите војници, да се остави едното око на стотијот војник. Дали е тоа трансгенерацијска травма? Потоа знаете ние колку векови сме биле постојано под удар, под атаци. И од османлиите, па не се знаело кога ќе налетаат по куќите, па што ќе нас создадат, па какви се силување опасности, па какви се загрозувања, па какви се травматични состојби. Карпош го претрпел тоа. Постаникот Карпош. Да, да. На плоштотот, односно кај камениот мост. Па да не зборуваме Филип II Македонски, ако одиме по генезата, тој атентат извршен врз него, кога имало свадба на неговата ќерка. Па потоа да одиме по широко
што се вели, се тоа што се случуваше како атак врз нашата самосвест, национална самобитност, да не смееме да зборуваме на македонскиот јазик, да мореме да учиме турски, да учиме туѓи јазици, да не смееме да се кажеме себе си кои сме, што сме, какви сме. Сето тоа дали го атакувало нашиот дух, нашата самобитност и нашето чувство на сигурност? Дали тоа не травматизирало? Па не травматизирало. Значи, гледате, надворешни фактори не травматизирале. Внатрешни фактори и одработувачи за туѓи агенди не травматизирале. Затоа што голем број на востаници и биле предадени, имало секојаш и коташи. И они настрадувале. Еве во времето на ВМРО, што се вели 20-тиот век. Па колку има разнебитување, колку имало, што се вели, самоуништувачки пореви на македонецот кон македонецот, и овие се убивале на софиските улици, не само тама, на секаде. Едниот бил за десницата, другиот бил за левицата, страдале македонците. Страдало интелектуалното крило, страдале сите дејци кои можеле да придонесат. И понатаму страдале. И од 45-та година, па ако се искажеш како вистински патриот македонец, кој си ја бара само свеста или кој си ги бара со сените вредности, или кој вели добро, ќе видиме во склоп на федерација, но ајде да видиме кај нас малку да има добродетел, да има благодет. И овој народ да почувствува да се подигне личниот доход, па може да страда. Значи, ние сме травматизирани, низ призма, да бидеш стегнат, да бидеш воден, да бидеш креиран, да бидеш исплашен, да не се подигнеш, да слушаш. Што ќе ти кажам? Истото и денеска се наметува. Да не се возбудат овие до нас близкиве. Видите, гледате колку се опасни, носа се закануваат, има некои чизми на таван, па да не ги облекле чизмите. И тебе те плаши. Те плаши овој со економска рецесија, те плаши овој за работно место. Ако не ни подпишеш, ако не гласаш, ќе видиш што ќе биде. Не само ти да гласаш, обезбеди уште 10 да гласаат за нас. Па травматизирано од странство, кај што ете ги гледате сите тие нивни агенди кои се воспоставуваат, и ние никога да се излечеме од травмата. Што значи? Хирона сериозна на напад. И ние треба да размислиме прво за она што ни е како проблем, да преиспитаме кон што го водиме нашиот живот и кои се вистинските вредности. Видите, секоја наше искажување на овој начин може би нема да да прави добро за нас, но всушност е тоа единственото решение. Ние мораме да разговараме за травмите. Зашто што леко за травмата. Покрај тоа што треба да престанеме да ја примаме травмата е да зборуваме за травмата. Тоа во психоанализата е докажано и Фройд тоа го практикувал. Вели, ако сакаш да го разрешиш тоа што те измачува, принеси го, осветли го. Соочи се со него. Тоа ли е болното? Тоа ли е травматичното? Тоа е. Станувам свесен и почнам да работам на него. Еве, ние, например, не сакаме да ги извадиме травмите од 2001 година. Не сакаме да разговараме. Некој настрадал, некој изгубил свој близки, некој уште не се знаат кај им се коските. Трети били шарани и сечени. Четврти били дигани со динамит. Пети таму биле масакрирани. И ние нечеме да разговараме за травмите. Травмите обстојуваат, тие се присутни во генот, во битијото на македонскиот народ. И му се рефлектираат из призма на стрес, на немир, на тензија, на апатија, на разочараност. Бидејќи не го разрешува, го носи во себе, се талоши. И еден ден ќе се излезе на површина. Или преку улиците кај што ќе има агресивни действија, или на училишните клупи кај што децата ќе се вршат булинг едно кон друго, бидејќи нивните родители се травматизирани, а нивните родители се травматизирани заради некои нивни родители кои биле травматизирани. Травматизираниот создава лоша енергија, вибрација на секаде околу нас. Автоматски тој другиот го придобива и ние зрачиме со негова дискармоничка енергија. Точно. Во тоа ја немаме светлината на духот. Азуки, убаво кажано, твоја страна е сега, кои се зраците за оптимизам, можност и среќа што се пред нас? Еве, како и ова што го зборувавме, ние мораме да станеме првично свесни за сите травматизирачки состојби во кои се наоѓаме, и ние треба точно да ги приложиме аномалии. Ние со години молчавме кога се сечија дрвата. Имавме лош однос кон еко средината, кон сето она кое што не обкружува ни создава живот. На крај последицата дојде екстремно загаден воздух, сме некаде нашиве македонски градови се на десетите места, прво до десето место, се високо позиционирани. Етеа последицата. Ние молчевме кога се разграбуваше општото добро, кога преиде во рацете на капиталистите.
првично беа социјалисто-комунисти, комунизам немал, ама тие биле комунисти, од една станаа капиталисти. Ние молчевме и прифативме. Ние молчевме, прифативме да национално да се разнебитуваме. Национално да ја губиме суштината. Национално да не знаеме на што се потпреме. И ние сето тоа го потискаме. Ние треба да се разбудиме, да се освестиме и да кажеме, не сакаме нештата, травмите ги чуваме во себе си, дај да почнеме да се соочуваме со сето она што ни создава немир, дисхармонија. Во тоа, ние треба точно да лоцираме кои се штетници. Штетници кои се ослободени, штетници на кои застареле случаевите, штетници кои биле на позиции, некои од нив биле премиери, па е него му застарал случајот, а направил милион аномалии и од економска природа, и од безбедност, и од секаква природа. Ние молчиме и ние таквите утре ќе ги наградиме. Ние врвните интелектуалци не ги прифаќаме, не работиме, нивде ги подигаме, ние имаме емисии, имаме медиумски дебати, ние имаме презентација на ликови кои се одработувачи. Разни политички аналитичари кои веројатно работат на туѓа агента. Значи, ние се определуваме за матното. Ние се определуваме за она што не заглупува. Ние се определуваме за она што одработува. А ние не почнуваме да го будиме светлосниот аспект, а тоа е, препознај што е добро за тебе. Почни да се едуцираш. Почни да правиш разлика помеѓу добро и зло. Не биди на страна и не исчекуј да те водат некои заслепени или одработувачки ориентирани. Биди во својата професионална должност одговорен, посветен, биди она што треба да бидеш. Ако сум ја филозоф, а тоа сум, ја зборувам и за филозофски прашања, значи ги изнесувам аспектите како ние да почнеме да го будиме умот. Зашто се што е стварно е умно. Се што е умно е стварно, тоа го кажал Хегел. За да бидеме стварни, суштински, темелни, мора да бидеме умни. Значи излезот, светилникот е во умноста, во едукацијата. Што значи? Почнуваме. Од подобрување или промена на образовни практики, во кои воведуваме не само образование и воспитување. Почуваме младите да ги мотивираме и кон мотивација, односно кон личен развој, да ги насочиме кон природата, кон зеленилото, да ги насочиме кон креативното дејство. Почнеме малку повеќе да се загрижиме и за здравјето, а не само за болест. Ние цело време размислуваме од што можеме загрозени, а не размислуваме од што можеме подкрепени. Значи како да бидеш поздрав? Ќе бидеш поздрав ако чуваш шумата, ако пресувеш во шумата, ако се грижиш за екосредината, ако не фрла смет, ако бидеш одговорен, посветен како што прават Јапонците, како што прават во Данска, како што прават во Холандија и така натака. Значи еден правилен однос кон природата. Каде што во Финска, во образовната практика на децата им се додаваат предмети или ориентации кон екосредината, кон зелената агенда. Детето го учи дека треба да се грижи за тоа од кое зависи детето, а тоа е природата. Значи, гледате. Прво, да почнеме да се едуцираме. Второ, да имаме подобар однос кон екосредината. Трето, да не разгравуваме, да не уништуваме општи добра. Значи, ако е тоа општо добро и тоа му припаѓа на секој, не го разградува, не го уништува. Или пак, ако е тоа државно земјиште, не давај на урбана мафија таму да ти ги сече сите дрва, да ти изгради некои чудовишта, луѓето да се угушат, да се загушат во тој нечист воздух или да им се уништи панорамата или да се стеснат. Потоа најбитното, кој нас не води и како ние да се водиме. Значи гледате, ние очекуваме некој да не води. А тој што го те води, кој знае од кој го поставил за да те води? Не се знае тоа од која страна тој е дојден да те води и дали има капацитет да води. Може он сам себе не може да се води, а тебе ќе те води како нација. Дај да видиме ние како да се водиме, да се индивидуализираме. Да видиме доблести, да видиме одговорни. Да видиме ние Јупитерот кој ги гради нештата, ги шири нештата. А не да видиме под удар на Сатурн, на лошите, што се вели, влијанија и лошите состојби. И да ги прифатиме лошите состојби и да имаме две тенденции. Едното е да избегаме, а второто е да ги ставиме нештата под тепи. Да ги потиснеме. Значи, гледате, кога има стрес, кога има криза, кога има борба, кога има тешкотија. Едната страна е да се побегне од опасност. Пре голема опасност, чувствуваш дека можеш да бидеш загрозен, бегаш. Втората агенда, не ќе да се соочи со проблема. Дали е болест, дали е политички состојби, дали се обшествени влијанија, дали е проблем на работно место, дали имају човечки односи, ќе има проблем.
Ти не сакаш да го видиш. Проблемот го оставаш под тепих. Го потиснуваш. Тој проблем еден ден излегува на површина, се шири. И ќе ти создаде експлозија. Третата страна е борба. Вистинската страна е како да се избори со проблемот. Но за да се избориш со проблемот, треба да го лоцираш проблемот. И се ние овде наталната карта анализиравме, ни навистина имаме многу проблеми. Имаме и со правниот систем, имаме со неодговорно извршување на професионална должност, имаме со поставување на кадри кои се неадекватни, кои се неедуцирани, кои се неквалитетни. Имаме високо ниво на корупција, имаме високо ниво на мито. Имаме нефункционални институции. Имаме лоши примери на општествено ниво из призме од лидери па до функционери. Чи имаме илјаду аномали. И навистина е тешко се од старт да се каже каде е излезот. Еве излезот, нека биде и ова вие што го работите, како една сетилка, еден интернет канал кој што има поинакви гости, поинакви теми, кај што можеш слободно да се изразиш, кај што можеш да пренесеш одредено мислење. А нека биде тоа една мала, што се вели, капка во морето. Ама од капка до капка ќе се наполни чашата. Ние мораме да одиме кон афирмација, а не кон негација. Ние првично, реков предходно, живееме во апатија. И ние велиме не, нема да успееме. Не, изгледа ќе пропаднеме. Не, отиде државата. Не, нема кој да не поведе. Не, не вреди, претопи се. Фаворизираме негација, не зафаќа проблем. Затоа што едната ситуација е законот на отпорот, а другото е законот на акцијата или законот на действувањето или на афирмацијата. А таа вели вака: да, ќе пробиам, да, ќе успеам, да, ќе пронајдам решение, да, ќе биде подобро, да, може да се подобра состојбите во државата. Точно дека еден поединец многу малку може да направи. Но ако има десетмина, ако има стотина, ако има добра организација, ако има добро водство, ако има добар план, ако има добра програма, може ова валканото нечистото, кое го зафатило бурето на државата, на крај да биде исперено од чистата изворска вода. Втората страна е, бурето, наречено држава, да се полни со нечиста валкана вода, која на крај толку ќе биде миризлива, толку ќе го загрази обшиот аспект на вредности, да ние и реално ќе речеме и нема шанси, и нема за што да се бориме. Но до тој степен не е стигнато, бидејќи тоа го кажува и наталната карта на Македонија и годишната карта на Македонија, соларниот хороскоп. Оваа година сме ние во познак јарец. Јарецот е знакот на бавноста, но и на упорност. Јарецот не можеш да го фатиш ти на планина. Антилопата, еленот, црната, кои се атрактивни, на крај ќе бидат уловени од ловец. Точно дека сите ќе ги изберат антилопите, црните, и ќе им се привлечни. Никој не го сака јарецот, но јарецот е оној кој што на крај победува. Само јарецот треба да си го фати патот и да се стреми кон височини, што значи да менуваме матрицата. Нашата матрица која се наметна, дека мали, стегнати, зависни и сплашени. Треба има човек со посилен дух, посилен лидер, не исплашен лидер. Нас не креираат исплашени лидери. Со слаба самосвес и тие самите се плашат, и тие не знаат што да зборат, и тие не се доволно едуцирани, вистинска се прикажат, и ние живеме со матрица. Матрица на стегнатост, на неефикасност, на еден вид на зависност. Ако ја промениме матрицата, прво, обично, главниот излез е во водството, ако има вистински водачи, што слабо ги има, а може ги има, ама тешко ги има у политика, тогаш може би имаме една иницијална каписла. Но јас пак ќе речам, ако не можеш да влијеш на колективот, влије на личност. Пробуди една личност, пробуди се себе си како личност. Колку повеќе личности пробудени, толку по-добар колектив. Не можеме ние од колективот да очекуваме колективот да влие врз самосвеста на личност. Колективот, во него влегуваат институции, во него влегуваат медиуми, во него влегуваат политички партии, во него влегуваат системи. Може би има за задача да го заглупи, да го држи ублажено незнаење поединецот. Може би затоа е системот, да те држи исплашен и стегнат. А од другата страна е индивидуалниот саморазвој. Тоа е што е потребно на оваа држава. Колку повеќе едуцирани, самосвесни, независни личности. Точно дека тие ќе бидат атакувани од системот. Системот не ги сака ваквите поединци кои ќе пробудат самосвес, кои се, што се вели, иницијативни, кои имаат дух, кои имаат квалитет, кои имаат позитивитет. Тие ќе бидат атакувани, следени и ќе им се бараат некои, што се вели, замерки. И во тоа што го кажуваат. Но на крај Бог одлучува.
вербата во Бог, вербата во духовното, вербата во светителното. На крај исполнувањето на својата агенда, на крај и професионалната должност се многу поскапо цени, повредни заедно со љубовта кон заедницата, љубовта кон татковината, отколку тие тести себични интереси. На крај секој сето тоа ќе го плати. И тие таквите негативците, колку и да имаат станови, колку и да исечат дрва, колку и да дадат маркици, колку и да заглупат народ, колку и да однесат кон бездната, на крај ќе се соочат со последицата. Може не со судскиот систем, ќе се соочат со некоја друга последица, има духовна компонента. И на крај имаме трансгенерацијска травма. Сето тоа се рефлектира на поколенијата. Ние треба да видиме што правиме за себе, за нашето семејство и за нашата заедница. Ако сакаме да бидеме на страната на светлината на доброто, единствената шанса по мене е тоа да влијаеме и да будиме поединци, за да тие поединци бидат постригнати. И за крај, Зоки, кои периоди од годинава очекуваш да бидат подобри, а кои очекуваш да бидат полоши за сите нас? Па тука, искрено ви кажам, се случува еден многу интересен транзит. Плутон после 200 години дојде во конјукција со Сатурн, значи се сретнуваат. Сега Плутон крајот на јануари влегува во знакот на Водолија и автоматски го аспектира Сатурн, кој што во хороскопот на Македонија се наоѓа во Водолија, во тоа 10-то поле, кој е поле на лидери, на личности кои треба да раководат, на функционери, и ова е интересен аспект да видиме што ќе донесе. У суштина не е многу лесен аспектот, малку е комплициран, мистичен, тежок. Треба делумно и да се внимава, но ја ќе кажам кога се случува овој аспект, кој што делумно треба ние да го внимаваме, низ призма на јавност, низ призма на водство, низ призма на некои малку поограничувачки состојби. Но понекогаш овие конјукции па и даваат некоја трансформација од една страна, но веројатно низ борба, низ тешкоти. Е, сега, кои се тие дати? Првиот е околу 14 февруари 2024 година, значи тогаш Плутон доаѓа точно над Сатурн. Потоа го имаме на 27 јули и го имаме на 21 декември 2024 година. Значи овој е редок аспект кој што еднаш од 200 години се случува, и да видиме ова што ќе донесе. Е, сега во позитива имаме на 13 март 2024 година убав аспект на Уран кон месечината. Месечината во мунданата астрологија го представува народот. Значи околу 13 март народот, нашите македонците, да се почувствуваат позитивно, да видат нешто да преземат, да направат нешто благодетелно. Да има некоја иницијатива, се види што може да искрсне на позитивен начин. Тоа е како убаво космичко влијание. Тогаш да го искористат. И тука ќе напоменам уште два такви аспекти. На 29 февруари, овој аспект е за некои промени, значи да видиме каква промена, каква мотивација, и на 5 април 2024 година. И ова е за креативна, за духовност, за верба, за една визија и така натака. Е, сега во негативна смисла, ја одвојив 13 април, тогаш Уран ја напаѓа Венера. Значи, дали трошоци, дали наоку криза, на економски план, некои влијанија, нешто ограничувачко. Потоа имаме на 5, односно имаме на 20 април. Значи, април изгледа е многу активен, како месец. Тука ќе има случување. Нели во мај треба да бидат изборите. Значи, во април ќе има доста борби, доста искушенија. И тука се случува на 20 април да има опозиција помеѓу Сонцето и Сатурн. Односно Сатурн го сече на пола Сонцето. И овај аспект малку на ограничување на борба и делумно и тука треба да се преиспита. Значи, некои аспекти нормално дека ќе видат и добри, овие што ги потенцирав да се искористат и на лична основа и на колективна, а овие кои што се малку понегативни, тогаш да се внимава и во собраќај, и во односи со други луѓе, и во поглед на финансии, и општо државата треба да припази што се случува. Значи, треба да се биде оптимизат. Уран доаѓа во полето на личноста на Македонија. Ние да ја подигнеме личноста, да ја подигнеме свеста, да почнеме да правиме разлики, да се излечиме од матното, да работиме на разрешување на травмата и да создадеме визија за еден ден и биде добро. Затоа што транзитот е 7 години. Во рокот 7 години трае овој цикл. Но тука ние разговаравме и предходно во студиото. Една од најбитните години за перспективата на Македонија е 2024 година. 2024 година, што ќе поставиме, што ќе изградиме, какви се основате, така ќе биде понатака во текот на
наредните години. Благодарам, професоре, за оваа интересна ретроспектива, што ни образложивте за што не очекува и во 2024 година. Многу интересно. Информации дадовте, се надевам нашите гледачи ќе имаат интересна преглед на оваа ситуација што не очекува. Благодарам и на вас, драги гледачи, што не следевте на каналот на Нов Асном. Ви пожелувам во 2024 година се најдобро.